Фијат започна да го гледа светот од нова перспектива. Ова е Гранде Панда која ќе се произведува во Крагујевац. Конструирана е на истата платформа како и Citroen C3, но никако не може да се каже дека е негова препакувана верзија. Ретро-футуристичкиот дизајн и дава естетска привлечност и моќен персоналитет. Бројни стилски елементи потсетуваат на првата генерација на Панда од 1980-та, а внатрешноста ќе остане сокриена до официјалното представување закажано за 11 јули за време на големата прослава на 125-тиот роден ден на Фијат. Тогаш ќе ги дознаеме и погонските опции, за кои засега само се наведува дека ќе бидат електрични и хибридни. Не се знае ни кога точно и по кои цени ќе биде пуштена во продажба. Сегашната генерација на Панда со ново име, Пандина, ќе остане во понуда најмалку уште 3 години. Гранде Панда е прв модел од новото семејство автомобили кое Фијат го најави во февруари. Ќе ги делат механичката основа и основните дизајнерски линии, но ќе бидат различни во карактерот и според намената. Плановите се секоја година да се покажува по еден нов модел.